Ако до пред само неколку дена земјоделците ја искажуваа својата загриженост околу малите количини на вода во акумулациите, намалените водотеци и сувата почва, обилните врнежи кои го зафатија регионот предизвикаа страв дека премногу ќе се одолговече сеидбата на пролетните култури. Дождот им прави проблеми и на тие што посеа и на тие што доправа ќе сеат. Првите велат дека од посеаното ништо нема да биде и дека ќе треба да се изложат на нови трошоци за пресејување. Вторите пак се плашат дека долготрајните врнежи ќе предизвикаат задоцнето сеење, што негативно влијае врз вегетациониот процес и врз приносите. Се жалат и оризопроизводителите, бидејќи врнежите ги наполнија нивите кои не беа подготвени за сеидба, па сега механизацијата буквално е блокирана и не може да се влезе во полињата. Преголемата влажност и ниските температури од друга страна ќе ја поттикнат вегетацијата на плевелите, кои ќе поникнат уште пред да се употреби семенскиот материјал. Сѐ на сѐ, неповолна и тешка сеидбена кампања спроведуваат земјоделците во Кочанската котлина.